Гледате Еден на еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. Слушај, без да откриваме каде, што, како, не дека јас сум нешто поарен од тебе, ама сме биле белјаџи во тоа едно време пред Друго време десетина беше, години. Така, ама друго време беше тоа тогаш. И сме знаеле да живееме не толку добро и квалитетно. Тоа ќе признаеме. Дефинитивно. Но сега си ти максимално сменет, друже. Ау, да, се надевам, не знам, ама се надевам на подобро, не на полошо. На многу подобро. И мене ме интересира што е мотивацијава и што можеш да кажеш на некој кој што исто така не може да излезе од еден циклус на цело време тоа, па тоа, цело време пиење, цело време излегување. Леле, брат, единствено што ми помогна е спорт. Знам дека многу глупаво звучи. Ама тоа е стварно, значи, Да, жими се, тоа е и Значи, уште една клишето е многу вистинско, уствари. Да, Фати се со клишето нешто такво. Да правиш да се дефокусираш и да ја откажав и цигари, се буквално. Бе пушач, порано многу страсен, по две-три кути најмалце на ден пушев, да. Многу. Многу, премногу. И ми кликна еден ден, седевме во еден кафич со другари, утепавме цел ден и сватив дека во тој ден имам купено од кафичот 10 мали кути, тоа нема лечкине од не знам кој цигари, не е ни битно, секој бренд, со по 10, што со се, по да. 10, извини, добро, Купив добро. тоа се фактички, јас сум испушил пет кути големи во текот на тоа седење на пиење у Едно кафана. седење. Да, едно седење, ете, викам, ај, нека ме гребале, нека ми земе, колку бе, брат, ќе ти земам 10 цигари, значи, 4,5 кути јас сум испушил за некои 4-5 сата, тоа е премногу. И Ама знаеш, не, тоа се случувало и во разни итерации поише пати со други можеби работи. Некојаш си испил многу литри алкохол, некојаш не знам што. Претерав исто цигарите и со алкохол тој ден. Сватив дека имам премногу виски испиено, скоро една флаша со уште еден другар, цигари премногу испушено. И не, многу лошо се осеќав. Кога ја видов сметката ми стана лошо. Ептен, така ми се сложи и од наредниот ден буквално престанав се да правам, не знам, таков сум Е, како ја пренасочи енергија? Како избра Ја вежбав, што да правиш? Претходно си спортував, вежбав, ама се беше тоа нешто по пола сат ќе фатам во текот на денот, да, кампањски, и некако си поставив некои цели, до каде што ќе терам со вежбањето, што ќе направам, сакав некои одредени вежби да направам. Е, сега конкретно сакам 100 на раци, одење на раци, тоа ми е главна преокупација, тоа правам кој глуп некој, да. Зне. И до кај си стигнат, пример? Стојам, да. Што можеш? Можам да подзастанам на раци, да Пример, паднам може на тил. Да, сега да пробаш, ќе можеш? А, не знам дали ќе можам да застанам, само чекај да не ми летне нешто. Ќе пробаме, бе, што? Ќе пробам одма. Чекај само да не паднам негде тука. Ај, види само микрофончето и ајде. Ќе го фатиш Владо таму? Ајде да видиме. Чекај да не се, само да не се утепам негде, да не паднам. Еве, еве. Не, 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 нема, не. Гледаш, убо, морам вака, уште вежбам. Уште вежбам и со залет, не знам како, да. Полека, очекувањата смалете ги. За еден месец се ќе биде подругаче, да за месец дена мораш пак да ме Да, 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 да. Е, па блиску си, бе, блиску сум, чекај, чекај, уште, добра е. Не, ова Да, фала што ме бе, добро. Да, да, може. А тргна сега седум пати да правиш. Фала. Фала што ми рече доста. Мрче, бе, добро е, бе, добро е, бе. Не, чекај, ова ништо не беше, да се разгибам, да се загреам. И можеш вака да застанеш, право, убаво. Да, ама кратко, 2-3 секундички стојам, а целта ми е да стојам барем 10-15 секунди така мирно. И како ти доаѓа целта? Сакам да кажам, од кај ти идејата? Ова ќе биде тоа што ќе се фокусирам у наредниве 3 месеци да го направам. Премногу слободно време. На Марко Новески никој ништо не му може. Уживајте со нас во Еден на еден оваа недела на Канал 5 во 18:30.